добро утро, другари, добре дојавте назад на каналот Ивона и Марио. Како што гледате по насловот, денеска повторно снимам „Вие го контролирате мојот ден“. Но гости во оваа видео ќе ми бидат Дейвид Блек и Чајна. Така што тие денеска ми дојдат на гости, ако ме следите на Инстаграм веќе знаете, ве прашав дали сакате да снимаме овакво видео, вие одговоривте со да, бевте скоро па едногласни, повеќе од 90%. Така што тие денеска цел ден ќе го поминат кај мене, односно во Куманово, ќе снимаме нови видеа, ќе скитаме низ градов, така да се нешто ќе ви поставувам кај мене на Инста сторија, доколку не ме следите на Инстаграм, тркнете веднаш таму и направете го тоа веднаш. Како што веќе напоменав, првото мое прашање беше дали сакате воопшто да го направиме ова видео, вие бевте едногласни. Овде ќе ви ги ставам негде анкетите и ќе видите како сте гласале, барем вие кои ме следите на Инстаграм, а вие кои не ме следите, заследете ме и во некоја следна прилика да имате можност, ете, да учествувате во оваков вид на видеа. А втората анкета беше со кого да направам колаб видео, односно со кого да снимам видео, дали Давид или Чајна. Со оглед на тоа дека Давид имаше повеќе гласови од Чајна, но разликата беше минимална, јас најверојатно денеска ќе направам видео и со Чајна и со Давид. Но останете тука со мене и ќе разберете што се случувало во текот на денот. Ве љубам сеа и се гледаме покасно. Чао! Океј, редно време е да ви се прејавам. Дојдовме моментално кај Ивона да се пресоблече и ќе идеме на кај центар. Да, со мене се Давид и Чајна, ја чекаме Ивона и одлучив да се уклучам да снимам што се дешава, пошто дома не ви уклучував ништо да ви кажам што се дешава. Со Чајна снимавме смути челендж за неговиот канал. Се надевам дека до вечер ќе ги добијам снимките, дел од снимките кои ми се потребни за да ви покажам што всушност сме снимале. Океј, другари, пошто веќе се заебав и снимав смути челендж со Чајна, ред е да ве прашам дали јас да го испијам ова мое смути и ве молам бидете, имајте почит кон мене. Фала ви, чекам одговор у 10 секунди. Кажи да! Не, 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 никако. Да, вие на мојот Инстаграм профил одлучувавте кои состојки одат за мене, а кои за Чајна. Така да, ако не ми ги прати Чајна снимките, а се надевам дека ќе ми ги прати, ќе ви ги ставам само сторињата овде некаде да видите што се случувало. Да, ве прашавме и на стори дали сакате да има мини митап или ти средба со фанови во Куманово на плоштадот и зашто сите влогаат и Чајна ми се вмеша. Вие одлучивте да имаме митап во Куманово, односно средба со фанови, како Давид тоа милува да го каже, и затоа организиравме во 7 попладне на градскиот плоштад у Куманово, кај фонтаната на Батко Ѓорѓија, да се сретнеме со сите вас кои сте од Куманово, кои не следите и сакате да не видите, да се сликаме и така натаму. Не знам зашто ова вака изгледа, чекај да видите Чајна како влогува со неговиот. Ајде, сите влогаме. Ајде, имам едно прашање. Океј, чекај само да си го довршам влогот, па ќе поставиш прашањето, господине Давид, ако може. Yeah, thank you. И у суштина више ни не знам што ви кажав, ни не знам што ве прашав, ни не знам што ми одговоривте на тоа инста сторињата. Се надевам дека било што ме разбравте, се надевам дека у најскоро време ќе успеам да го намонтирам влогот за да го гледате, односно ова не е влог, туку како вие ми го контролирате денот, но најлошо од све е кога јас ставам стори, односно анкета, ја во моментот кога ги правам нештата не се снимам и тоа изгледа многу дебилно, но еве ви реков дека се надевам дека Чајна ќе ми ги прати снимците од видеото кое го снимавме за неговиот канал, а ако во меѓувреме излезе, ја и во линк во дескрипција ќе ви ставам линк од неговиот канал, односно од видеото, така да ќе имате можност да го гледате. Не знам ни што снимам, ништо не гледам од екранов, има некое сонце, моментално е 4:30 попладне, идеме на кафе, нешто да каснеме и у 7 ќе треба да се видиме со сите вас. Па таму валјда ќе ви се јавам и ќе снимам. Чао! Следната анкета што ја поставив на Инстаграм беше дали Ивона и Чајна да си нарачаат пица, затоа што јас и Давид се најадовме, Давид веќе јадеше пица, ја јадов хамбургер, а овие цело време кукаат, така да, еве, оставивме на вас да одлучите дали ќе јадат или нема да јадат. Така да, трк на мојот Инстаграм профил и гласајте. Другари, резултатите на Инстаграм беа позитивни, што значи дека Ивона и Чајна пред да тргнеме на митап ќе си ги наполнат стомачињата, така да ви благодарам во нивно име. И на Ивона и стаса пицичката. Пицичката. И на Чајна му стаса пицичката, гле како е среќен. Ај, душа, цела е пицичка. Ти, Чајна е мини пицичка. Пицичка? Пицичка. Јас сум голема пицичка. Збогум диета. Одлучив да те напуштам, како некогаш да сум се приклучила. Чајна. Не спи, чајна. У кафици. Чајна. У јавност цяло. Чајна, бе. Чајна. Е, у јавност. Душичка. Морам да идам да си земам маска. Што да си земеш? Маска. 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 Чекај, на мене, на мене. Јас сум најбитен ту, ето кој да се знае. Јас сум најбитен. Фала пуно. Јас сум побитен. Заврши ми моја работа. Има ли уште некој нешто да каже? Океј. И еве ме, другари, овде го почна влогот, овде и ќе го завршам. Ви благодарам што ми го контролиравте денеска денот. Моментално е 9 навечер, само што дојдов дома, заврши митапот на плоштадот во Куманово. Ви благодарам од се срце на сите што дојдовте. Ова е најспонтан митап до сега. Давид и останатите не ни сака ова да го наречат митап, затоа што ова не е организиран митап. Меѓутоа, ете, затоа што снимав видео во кое што вие ми го контролирате денот, пробав некако и тој дел да го вклопам во видеото, а наскоро очекувајте многу нови и поголеми митапи во градови низ цела Македонија. Така што ви благодарам уште еднаш на поддршката. Обавезно претплатете се на нашиот канал со клик на subscribe, ставете лајк на видеото доколку ви се допаѓа и доколку сакате уште вакви видеа во кои што ќе ни го контролирате денот, и не заборавајте да ги заследите нашите Instagram профили Марио_Арангеловски и Ивона Јо. Ве сакам и чао!